Со синокешниот концерт на македонски евергрини и шлагери во малиот градски парк стартуваше годинашно издание на Струмица Open Fest, фестивал кој што секој лето го организира Сдруженијето Културен забавен живот. Гостин во вестите на канал ВИС Томи Пичков од Сдруженијето Културен забавен живот, одговорни за програмата, но и за реализацијата на сите тие 20 настани кои што ќе се реализираат до 19 август. Добре дојдовте во вестите на канал ВИС. Што надзира годинашно издание апропро синокешниото отварање и концертот на македонски шлагери, каде што настапува повеќе изведувачи? Добро ве најдов, Ване. Ви благодарам за поканата. Да, синоќа стартуваше Струмица Open Festival 2022 година. 11-та година поред, еден вид струмичко културно лето. Синоќа стартувавме со македонски шлагери, концерт кој што беше изведен во малиот градски парк во Струмица. Денес и утре продолжуваме со вечер на филм. Овие вечери ќе бидат на добро познатата локација која што веќе од 2020 година е препознатлива за Струмица Open. Тоа е градскиот парк кај езерцето. Имаме на репертоарот денес, имаме македонски филмови. Започнуваме со краткиот филм Баскет. Од 20 часот, подоцна од 21 продолжуваме со филмот Сестри. Сестри е познат македонски филм кој што е првиот филм кој што е достапен на гледачите на Netflix. Утре од 20 часот го имаме филмот Налепница, а подоцна од 21 продолжуваме со филмот Стела. Во четврток на 28 имаме вечери на афоризми, во петок на 29 имаме вечери на поезија. Вечерите на афоризми и вечерите на поезија се препознатливи за Струмица Open и постојат, мислам дека од втората или од третата година, така да мислам дека имаат јубилеј на 10-та година овие вечери. И на крајот завршуваме со концерт во амфитеатарот. Концертот под името Во ритмот на традицијата, концерт на фолклорна низа, Од Струмица. Печков, тоа е она прва недела или првиот дел од годинашнава програма, бидејќи годинашнава програма е поделена во 3 дела: култура и забава, спорт и рекреација и музичкиот дел е оној трет програм. Прашањето ми беше и на самиот почеток. Синоќ стартуваше Струмица Open Fest. Колку струмичани дојдоа да го видат? Дали вие како организатори сте задоволни, бидејќи сепак овие настани дел што ги наброивме сега во првата недела и оние вкупно 20, се посветили за струмичани. Колку тие беа присутни и дали вие како организатори сте задоволни од одзивот и интересот на струмичани? Јасно. Овие настани кои што се оваа недела од култура и забава се настани кои што се специфични и кои што имаат специфична публика. Сега, да бидеме реални, не секој би оди на поезија. Како што не би отишол секој на спорт, така. Јасно. Секако дека најголема заинтересираност за Струмица Open имаме последните, кога е големата сцена, музичкиот дел, но сепак и овие се доста посетени. Вчера за самото отварање беше еден настан кој што беше во малиот парк. Идејата на координаторот на овој настан беше настанот да биде со македонски шлагери, каде што беа изведени прекрасни македонски композиции, голем дел од нив и заборавени. Се подсетија струмичани на... Апсолутно. Имаше посетеност, сега тоа е моја слободна проценка, меѓутоа мислам дека имавме посетеност од 250-300. Бројката и не е толку, она што ми остави впечаток е тоа што случајни минувачи застанува и... Тоа е целта. Целта ни е преку Струмица Open да направиме еден вид струмичко културно лето, каде што ќе ги задоволиме потребите и вкусовите на што е можно поголем број на граѓани. Сепак, Струмица Open е финансиран од општината и од Министерството за култура. Тоа значи дека тоа се пари на граѓаните и граѓаните заслужуваат да го видат тоа што сакаат. Која правеше програмата? Спомнавме ова прва недела посветена е на култура и забава, ако не се лажам. Втората недела втората програмска недела која што почнува од 6 август, спорт и рекреација, и од 15 август е оној музички третиот дел каде што очекувате и поголема посетеност. Како е конципиравте? Голем дел од програмата ни се
традиционални веќе настани, можем да кажеме, и за сите тие посебни настани имаме посебни координатори. Примерно си имаме координатор на вечерна поезија, кој што ги повеќе поети од Струмица кои што избираат и покануваат поети од другите градови од државата. Исто е и за вечер на афоризми. Во врска со спортските настани, секој е задолжен за својот дел. Да. Ако е планински велосипедизам, претпоставам велосипедскиот клуб актив и така натаму да не набројуваме. Значи, однапред се прецизира и концепира самата програма. Да, однапред се прецизира и концепира. Во врска со музичките концерти, разговараме со повеќе луѓе, гледаме која е заинтересираноста и морам да напоменам дека во последните 3 години од кога почна ковид пандемијата, внимаваме и се трудиме и успеваме во тоа да имаме само гости од нашата држава. Од нашата држава. Одиме сега спорт и рекреација. Втората недела рековме стартува на 6 август, ако може малку поконкретно, баланс. На 6 август во сабота од 18:30 имаме настан Баланс байк. Тоа е во градскиот парк. На местото каде што е кај езерцето, веќе традиционален настан, по трет пат заедно со ВК Актив го организираме, тоа е настан за најмалите. Каде што најмалите на тие баланс. Апсолутно, да. Во секој случај, претпоставам поентата е да се навлечат младите повеќе на спортување и користење на велосипедите. Апсолутно. Подоцна имаме во недела велотура од 9:30. Оваа година велотурата ќе биде на дестинација Трибичино, а збирно место ќе биде градскиот плоштад во Струмица. Значи од Струмица до Трибичино и назад. Да. Колку што разбрав. Да. Ова што го гледам. Да, и Сабајле од 9:30. Апсолутно. Во понеделник на 8 август имаме борд геймс и шах. Интересен настан, убав настан, исто така традиционален веќе. Овој настан ќе биде во паркот на гимназијата Јане Санденски. Сите кои што се љубители на различни видови борд геймс или на шах можат слободно да дојдат. Имаме таму најразлични видови на игри. Таму ќе бидат и луѓето од Цареви кули, од друштвото шаховско. Да, шаховскиот клуб. Така да луѓето кои што се заинтересирани ги покануваме да дојдат. На 9 август во вторник имаме стрит баскет и тоа ќе биде на игралиштето кое што е кај Монополот, меѓутоа доколку се надеваме дека ќе биде отворено и новото игралиште. Баш разговаравме за тоа со градоначалникот. Кај домот на Арама, претпоставам. Кај домот на Арама, доколку биде отворено, ќе биде на новото игралиште. Сега интересно за овој стрит баскет е тоа што го направивме да биде со учесници до 19 години и секој клуб е задолжително да има по едно женско. Тоа сакавме да го направиме поради тоа што има и девојчиња кои што сакат има турнири кои се занимаваат со кошарка, но не можат на турнири да искажат. Така да ќе биде малку поинтересен. Во една вечер ќе биде турнирот стрит баскет или ќе биде ако има интерес? Во една вечер. Во една вечер, да. 8 екипи имаме предвидено да имаме. Ќе успеете за една вечер 8 екипи сите? Си има координатори, лани беше исто во една вечер, така да веќе ни е познат концептот. Во среда на 10 август продолжуваме во паркот кај езерцето, вежбаме во парк, исто традиционален настан. И на крајот ги имаме ноќните патеки на Цареви кули, каде што луѓето со велосипеди и оние кои што пешачат се собират во 19 часот. Збирното место е малиот градски парк. Заедно одат горе имаме интересен настан. Настанот секоја година е со полна месечина кога е и е интересно што се осветлува кулите од градот и има настап на диџеј. Доста интересен настан. Печков, поголемиот дел од овие настани, барем досега, се така позамашни или помасовни, би рекол, организацијски подпиратели со оглед и вклучени се претпоставам и повеќе граѓански издруженија со оглед дека да. Ние се трудиме да соработуваме со колку што е можно поголем опсек на луѓе и на здруженија, клубови и слично. Да, вклучени се голем број организации, исто така имаме, морам да ги пофалам, градоначалникот на општина Струмица, како и институциите во општина Струмица, па и МВР кои што ни излегуваат во пресрет, ни помагаат
доколку не се сите овие организации, вклучително и овие Оние кои што се одговорни за безбедноста, за нормално одвивање на сите оние настани. Сите се наши партнери кои што еве уште еднаш ќе искористам ова прилика и јавно да им се заблагодарам, и фестивалот не би бил тоа што е доколку не постојат сите овие партнери. Да, и да се задржиме на музичките концерти, почнуваат од 15 август. Да, од 15 до 19 август. 4 дена. Да, 5 дена до 5 дена доаѓате. На сцената кај езерцето. Значи таму ќе биде поставена сцената, Да. нема да биде како во изминативе години тука кај малиот парк. Последните, да. Од кога почна нели ова ковид ситуација, да. Таму е сцената и одлучивме да ја задржиме таа сцена, да не правиме на плоштадот, бидејќи сметаме дека е автентична, интересна е, има доста случајни минувачи кои што доаѓаат и застануваат. Во паркот е пријатно е, сепак е летно време, температурите во паркот се за 2-3 степени повисоки, така да... Почнувате со завршниот концерт на летната школа Летната школа на гитара, завршниот концерт. Оваа година е тематски концерт и е посветен на природно загинатиот Тоше Проески. Следниот ден, во вторник, имаме Air Strings, тоа е рок група од Битола, и подоцна продолжуваме со најдобрите македонски хитови, Битолскиот камерен оркестар, заедно со изведувачите Нада Талеска, Александра Јанева, Ристо Самарџиев и Ѓоко Таневски. Убав настан, Битолскиот камерен оркестар е познат на струмичката публика, убави аранжмани. Така. Еден поспецифичен пристап на композициите, но во секој случај добри за слушање и добри за пеење, барем и она што посакува публиката. На 17 You for You. You for You, нашите струмичани, добро познати ги имаме, и подоцна продолжуваме со Игор Џамбазов и Гуру Харе. Да. Игор Џамбазов и Гуру Харе, за жал, минатата година требаше да изведуваат, меѓутоа заврна и концертот го префрливме за оваа година. Она на 18-ти можеби струмичани ќе се потсетат на сите песни на нашиот Гоце Арнудов, легендата на фолк музиката. На 18-ти имаме концерт со наслов Ајде беше стрела песната, каде што повеќе музичари и изведувачи од нашата земја ќе ги изведуваат хитовите на нашиот Гоце Арнудов. Да. Интересна вечер во секој случај и ги поканувам сите струмичани да присуствуваат. Добро, поканата може да важи за сите настани. За сите настани, меѓутоа овој настан е автентичен. Да, завршувате со Коста Хаджи Којчев бенд и потоа продолжуваме со Владко Лозановски. Тоа е на 19 август и со тоа завршува Струмица Open Fest. Годинашно издание на Струмица Open Fest. 17 дена, 20 настани, навистина квалитетна програма. Пак ќе напоменам македонски изведувачи. Ја поддржува македонската сцена, така да сите граѓани се покажат. Тоа е една можност струмичани да уживаат во овие летни горештини и да се запознаат и да бидат не само на овој музички дел, туку да се видат и оние настани кои што се оваа недела пред секога станува збор за културата, или пак да некако се вклучат во спортот, преку можност и оние настани кои што ги реализираат од 6 август до 11. Апсолутно, имаме отворена покана кон сите струмичани за сите настани, што е, како што напоменавте во врска со спортот, факт е дека претежно соработуваме со велосипедските клубови и факт е дека тие нашите велосипедски клубови од година на година имаат се повеќе и повеќе членови, што навистина мене ме радува. Рековте дека под покровителство и на самите флаери може да се види Општина Струмица и Министерството за култура. Колку пари чини Струмица? Оваа година Струмица Open Festival чини 2.455.000 денари. Тоа се од општината? Од општината и од Министерството за култура. Значи, средства, колку општината дава, колку Министерството Од општината имаме 2 милиони, а од Министерството 455.000 денари. Многу малку во однос на претходните. Па се трудиме, факт е дека е кризна година и ќе биде кризна година, поради тоа не сакавме да правиме некои спектакуларни работи како што сме правеле од годините и затоа се потрудивме да направиме една креативна програма, што е можно покреативна и што е можно со помалку пари.
софистицирај се. Така е и Апсолутно, слоганот така е на слоганот. годинашново издание на Струмица Open Fest. Пешков, ти благодарам, се надам дека ја приближивме програмата и се она што беше интересно поврзано со годинашново издание на Струмица Open Fest. Драги мои, не заборавајте секоја вечер на локациите како што синоќ е Малиот градски парк, ново продолжение во поголемиот градски парк Езерцето. Оваа недела имаме доста активности како што се вечер на афоризми, вечери на филм од вечерва, на поезија, пак имаме концерт во амфитеатарот на фолклорна низа од Струмица, каде што може да се види македонскиот фолклор, македонските носи и она што значи наша традиција, а од 6 август секако повторно ќе информираме за сите оние спортски збиднувања, барем за љубителите на спортот, но и можност да бидете рекреативци со настаните кои што се организираат во рамките на Струмица Open Fest. Печков, благодарност, уште еднаш секоја добра и успешна организација. Вам, поштовани гледачи, благодарност за вниманието.